Во вториот јавен повик беа предвидени и ставени на располагање до 15 милијарди денари за капитални и инфраструктурни проекти, кои што се однесуваат на локалните самоуправи, како што веќе неколку пати споменувавме во јавност, ќе се спроведуваат и реализираат преку шесте ресори и ќе се однесуваат на капитална инфраструктура. Поучени од првиот јавен повик, веќе декларативно се покажа на терен дека најголемиот интерес од страна на локалните самоуправи се однесува кон подобрување на патната инфраструктура. Од првиот јавен повик, од 288 проекти, 225 се однесуваат на подобрување на патната инфраструктура и се реализираат преку Министерството за транспорт, а согласно информациите кои што ги добиваме од вториот јавен повик, исто така и во вториот јавен повик фокусот на локалните самоуправи во најголем дел се однесува на подобрување на патната инфраструктура. Од досегашните 450 апликативни формулари кои што се пристигнати заклучно со вчерашниот ден, повеќе од 330 проекти се однесуваат на подобрување на патна инфраструктура.